Vlada, perspektivna. Odlično je to što go raboti. Pomalko i kontraverzno. Danas na Žeško do Solče imame Dijana Ouđi. Dijana, dobro dede vo Skopje. Dobro ve најдов, Никола. Ти благодарам што си повторпат гостинка во Жешко Столче. Ти благодарам што повторпат ме повика. Како се осекиш? Одлично, мене ми е чест да гостувам повторно во твојата емисија. Убава енергија, одличен водител, па сега ќе видиме какви прашања ќе поставиш. Да почнеме одма или? Па, еде, прво кажи ми ти како си поминал во Шпанија. Одлично. Добро, сними ли нешто? Мислам дека се гледа по мене. Да, имаш и боја фатено. Сними ли нешто таму за спотот за песната? Не. Кажи сега дали беше тешко да се работи со мене за песната? Ох, многу, многу тешко. Исклучиво тешко. Најтешкиот проект. Не, се шегувам. Одлично беше да се работи со тебе. Немаше некои тешки поварувања. Навистина, мислам дека направивме добар проект. Ќе чуем и ќе видим. Да. Зошто реши да си заминеш од Скопје и да се преселиш во Куманово? Избега ли од некој? Па искрено да ти кажам, избегав повеќе од гужвата во Скопје и од скопјаниве. Ми се досади стварно да седам тука, имам таму пријатели и соработници, имаш убава енергија, се преселив таму за малку да одморам и за да можам повеќе да дадам време на сама себе за да креирам нови песни, нели? Па си најдов таму и љубов и така. Може би имаш проблем со закон? Може би. Имаш или немаш? Не, не нешто сериозно. Доколку треба нешто да промениш кај себе, што би било тоа? Доцнењето. Дефинитивно ќе се сложиш и ти со тоа. Сега беше точна за мисли. Сега бев за тоа што ми кажа Никола, се закани дека ќе си замине ако задоцнам една минута. Вистина ли дека си имала понуда да се пробиеш на српската сцена, ама безуспешно? Што се случи? Па да, имавме преговори за песна со Девито преку неговиот менеджер, Страхиња, го знаеш. Меѓутоа, условот за да направам песна со него беше мојот дел да биде исто на српски јазик, што нормално нели не го прифатив тоа, бидејќи сум човек што го негова македонскиот јазик, архаизмите во македонскиот јазик, пишувам нели поезија на македонски јазик и едноставно сум локал патриот, да не речам, и сметав дека може и таа соработка да се направи, каде што јас нели ќе пеам на македонски, а он на српски, секој за својата држава да си ја представи, меѓутоа нели не падна договор, не им одговара моите услови, тоа е тоа. Тоа значи дека никогаш нема да пееш на српски? Види, никогаш не велам никогаш, може би да уфрлам некој дел, нели, една четворка или било што, сега за сега не. Сметам дека се уште немам, нели, се уште не е време за тоа да го направам. Колку е тешко да се обстане како артист на нашата сцена? Па, искрено, за финансиски ли ме прашуваш? За финанси. Па, тешко е. Тешко е. Бога ми со темпото, снимање месец за месец, нели спот, месечно да вадиш по една песна и спот, тешко е. А тебе ти тргна, вадиш скоро секој месец? Да. Тоа значи дека многу заработуваш? Не, не значи дека многу заработувам, значи дека имам добар тим. Тебе Сорос не те финансира? Не ме финансира, а тебе дефинитивно. Ми го извади прашањето, браво. Заработуваш ли пишување на песни? Да. Сега почнувам. Не сум заработила нешто многу, меѓутоа, нели, еве, и ти си ми еден од клиентите, се надевам дека ќе продолжиме да работиме. Зошто речи си да немаш настап? И сега имаш еден настап, мислам дека пред некоја време. Да. Како помина там? Многу добро поминавме, стварно, значи публиката беше супер, супер си помина, сите ни ја пофалија енергијата, бевме ние младите од Горила, јас, Инсерт, Шаро и Раос, Фико, нели, е помал, под 18, па не можеше да биде присутен. Меѓутоа, многу добро поминавме. А сметам дека немам настапи заради тоа што нели дадов пауза, немав извадена песна после Белја долго време. И сметам дека за настапи треба да имам добро портфолио, односно содржина, за да го пополнам таймингот за настап. Сега се надевам дека ќе го направам тоа. Ама ти за тоа извади денс таму како тверкаш. Дали да. Може би тоа е нешто ново од тебе? Па, види, сметам дека покрај тоа да си добар артист и да имаш нели добри и квалитетни песни, ти треба и шоу на некој начин. Да бидеш атрактивен. Покрај тоа што нели да бидеш атрактивен, ти треба и шоу, нешто што ќе ги привлече луѓето, што ќе им го привлече вниманието. Сега искрено јас имав план да земам тим од танчарки, меѓутоа немаше место таму, беше помала бината. И си реков, ајде, не мора од првиот настап да одам со танчарки, меѓутоа, зошто да не, тоа е наша работа, тоа е бизнес светот и за да
нели успееш, таму треба секој пат да имаш нешто ново, знаеш и ти. Дали подготвуваш нешто ново, соло или може би некој дует? Да, подготвувам и дует, сега следно е дует, но и соло. Дуетот е со Лео, Лео Енигма од Куманова. Многу добра песна, сега го спремаме спотот. И следно нешто исто соло, па после пак мислам дека со него ќе извадиме или може и одма после ова. Одиме за Романија да снимаме таму спот, повеќе спотови со Јордан, мојот снимател во Горила. Така да се надевам дека ќе бидат успешни проекти. Значи покажа пара. Иако немаш настави, покажа пара. Покажа пара, еј, што си. Дали се лади односите со Луна? Па, реално тоа нели беше, да не речам, густо еден период. Меѓутоа помина, секој си имаше да се каже што се кажа, луѓето сватија што треба да сватат и тоа е тоа. Нели глупаво е веќе цело време на тоа да се вадиме. И, иако е и тоа некој бизнис трач да речам, досадно е веќе, дури за мене, а не за публиката. Па. Дали си имате соочено фаца во фаца? Со Луна? Да. Не, до сега не. Ја имам запознато еднаш кај еден мој пријател Васил Мандар. Ја суште бев тогаш со тракер, меѓутоа, искрено ни здраво не ни кажа, некултурен однос и потоа ја оценив и ја, нели, сватив какво осава е. Откако раскинавте со тракер, си имате видено или слушнато додека е он со Луна? Па да, на неколку наврати си имаме и чуено и видено, меѓутоа, нели, тоа е нешто беззначајно за мене. Човек за да оди напред, односно, човек што гледа кон иднината, го остава минатото позади, а јас сум човек што сака да оди напред и сум човек што сака да оди право кон еднината. Дали Диана моментално е влюбен? Многу. Дали е тоа причината за тоа што си ти во Куманово? Па не, прво отидов како независен кандидат во Куманово, меѓутоа во Куманово се ја најдов љубовта. Нешто повеќе ќе ни откриеш за кого станува збор? Ќе видите во следната песна. Сеја имам еден предизвик за тебе, не знам како ќе се снајдеш. Добро. Ама мислам дека треба да се снајдеш. Да ми набориш пет имиња од српската естрада. Добро. Ама да не се рапер. Народно да пеам. Народно? Цеца. Добро. Аца Лукас. Добро. Чекај, друг кој? И колку ги знаев сите? Бобан Рајович. Кажи една песна. Лепа Бобан Брена. Е, пироман. Свети на пиромани, смешно е за палење. Лепа Брена, чекај, уште еден имам уште Мирослав Филич. Не, не. Па не ли е србин? Мирослав Филич и уште еден ли имам? Песна. И со жено нешто. Не знам како беше. И уште нешто. Чини изузетно. Да, та. Браво, Никол. Ја уште, уште еден? И како се викаше? Елма. Елма. Елма Синанов. Елма, она што ја пее градске приче. Yeah. Како беше? Да, да, да. Кад прođем улицом нешто нека главу окрену, мисла да сум луда во она. Знаеш? Мислам дека овде нема да поминеш. И сега имам уште еден, пет пејачи на народни песни од Македонија. Од Македонија на народни песни. Гоце Арнаудов. Војо Стануевски. Така? Па не постои. Како бе? Постои, мислам не. Аха, Војо Стојановски, да. Чекајте, да. Гоце Арнаудов, Војо Стојановски, Васка Илиева. Друг, кој беше? Чекај, Никола. Дали се важи Сузана Гавазова нешто? Да, Сузана Гавазова и уште еден. Љубојна. Не е бе Љубојна. Не е Љубојна. Е, па како? Ајде се ти ги погоди тука Васка Илиева, уште една не може. Уште една. Еден, една. Еден, една. И оди звезда Наум Петровски. Јес. Yes. Не, како ги издува, еј. Да, кажи, а? Се гледа боемски човек, а? Дури си ме занадела, мислам дека нема помеш. Не бе, никога. Па ние нели имаме излезено некогаш во кафана заедно? Ја немаме. Ја имам дори едно видео, не знам ако сакаш, можам јас да го ставам во... Не сакам да го ставиш, благодарам. Знам за кој. Што пеам? Народно малце? Да, пеам. Сакаш да им покажам? Не, не сакам да им покажам, благодарам. Доста значи, можеш ми... да се пробаш у таа сфера на музика? Па, најчесто кога нема да сгазам со прегледи, пример вака, и кога сум да не речам во депресија, цело време викам е, да си почнеф ја народно, да си пеам турбо фолк, да, тезги да фаѓам, па реално. Највише има тезги по Балкану.
што ги им порачаш за крај на твоите фанови? Зашто имаш многу не? На моите, а и на твоите фанови ќе им порачам обавезно да гледаат Жешко Столче, да ги пратат нашите песни и да се чуваат во оваа пандемија. Нашите? Нашите фанови, па и ти имаш фанови. А и тек допрва ќе имаш. И нашите, да, нашите песни. Па нашите, да, и нашите песни. Ќе ми направиш уште една. Да, ќе те направам. И ако се покажеш добро, ќе правиме и дует. Договорено. Браво. Фала што беше моја гостиња. Фала и ти што ме повика, се надевам да ќе имаме следен пат за брзо. Дај Боже.